Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој на денешната седница расправаше за информацијата за аплицирани и реализирани проекти на општина Кочани во периодот јануари-септември 2016 година. Потоа за предлог одлуката за давање простор на користење без надомест на Културното уметничко друштво Руен од Кочани. Именување и дополнување на буџетот на општина Кочани за 2016 година. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата расправаше за информацијата за почетокот на учебната 2016-2017 година во основното и средното образование на подрачјето на општина Кочани. Извештај за работењето на општинските основни и средни училишта за учебната 2015-2016 година и годишни програми за работа на општински основни и средни училишта за учебната 2016-2017 година. Програми за екскурзии и други слободни активности на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, Основното училиште Малина Попиванова и Основното училиште Никола Карев. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, Комисијата за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита и Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања, поради немање кворум, не ги одржаа закажаните седници.